откако ќе се заврши фекалниот колектор, нема да има потреба да работат пумпите кои што се на пумпната станица на водовод овде во населбата Ченто, близко до стадионот Борис Трајковски. Имено, до сега, сите фекални води, значи, доаѓаат до оваа препумпна станица и од и со неколку пумпи се препумпува во друг колектор кој што одеше преку населбата Маджари до Вардар. Некаде половина од жителите од општина Гази Баба ќе го почувствуваат бенефитот од овој проект. Градоначалникот напомена, јас ќе потенцирам дека едни од бенефите е што по слободен пат веќе фекалната вода ќе може да се движи и нема да има застој кога не работат пумпите.